Учениците од Општинското основно училиште „Тошо Арсов“ во Штип учествуваа во манифестацијата посветена на Денот на пчелите. Во училишниот двор се реализираше манифестација која е посветена на садењето дрва и на пчелите, затоа што пчелите преку дрвјата носат мед. Сето тоа беше поткрепено и со еколошка манифестација. Нашето училиште учествува во „Едно дрво“, слободен и отворен настан кој го реализира Еко одборот на Основното општинско училиште „Тошо Арсов“, учествувајќи во акцијата „Ено Tree Planting Day, Plant a Fruit Tree“. Во акцијата учествуваат ученици, родители и локални жители. Најпрво ние учениците напишавме пораки на веќе постоечките дрвја во училишниот двор со цел да се заштитат и да се истакне нивната важност. Потоа сите заедно засадивме неколку дрвја во училишниот двор, а исто така ја збогативме и нашата овошна градина со садници на разни овошки, како слива, вишна, кајсија и друго. Бидејќи настанот е наменет за одбележување на Светскиот ден на пчелата, нашите мали пчелки од одделенска настава најпрви се израдуваа на дрвцата и овошките кои ќе растат заедно со нив. За насадените дрвја во училишниот двор, учениците ветија ќе се грижат за истите. Светскиот ден на пчелата се одбележува за да се даде значење на овошките и на дрвјата кои се медоносни.